Вече имавме значителни инвестиции во државата овде и планираме да продолжиме. Веќе воспоставивме добра соработка со Министерството за одбрана и со вашата армија за НАТО стандардите и за споделување на нашето искуство во таа област. Најдобар доказ за нашата соработка е оваа последна пандемија на коронавирус. Во минатата година, во април, кога немаше заштитна опрема, донировме 1 милион маски. Денес пристигна дополнителни 100.000 маски, исто така 5.000 топ заштитни одела од врвен квалитет од Чешка, како и 18.000 респиратори. Како што вие велите, во тешки времења се познаваат пријателите. Оно што недостасува овде е да ја изразиме, а го изразуваме и на сите состаноци со политичките представници, е тоа дека е значително што македонските и чешките компании соработуваат и значајно е чешката и македонската економија да се поврзат на ова ниво на соработка. Ова може да е еден од таквите примери и другите компании би требало идеално да го следат овој пример.